Со објава на својот Facebook профил, досегашниот градоначалник на Кочени Никол Чуилиев потврдува дека ги прифаќа резултатите од државната изборна комисија и оти се враќа на поранешните обврски. Почитувани, Државната изборна комисија ги објави официалните резултати за Кочани од локалните избори 2021, со што го завршува мандатот како градоначелник. Нова функција пристигнав Тивко, се посветив максимално и вградив 4 години од животот во дела кои ќе сведочат за една современа визија и отворен пристап во решавањето на проблемите. Токму затоа не се чувствувам поразен. Заминувам уште по Тивко со огромно задоволство од таму каде што дојдов, таму каде што припаѓам. На сите ви благодарам за подршката и довербата. До новиот градоначелник упатувам искрени честитки и најубави желби за големи успеси стои во објавата на Facebook профилот на Илиев. До сегашниот градоначалник на Кочени Никол Чуилиев на својот наследник Лјупчо Папазов направи првиот ден по преземањето на функцијата му остава позитивно салдо во локалната самуправа со вкупен износ од 6 милиони евра. Од нив 1 милион евра се финансиски средства на сите сметки на општината. Останатите 5 милиони се проекти, чија реализација е во тек. Пред заминувањето од функцијата, граноначалникот Илиев оценува дека негова образка и право на граѓаните е да знаат во каква состојба ја препушта Обштината на својот наследник. Поради тоа, со писмен допис до јавноста, накратко ги образложува средствата и проектите што ги има во локалната самоуправа на Кочани. Вкупното салдо на сите сметки на 5. ноември изнесува 63 милиони и 39.000 денари, а реализацијата на буџетот е близу 224 милиони денари. Новото раководство добива и почнати 20 на проекти со избрани изведувач тековни работи или обезбедени средства за реализација. Подготвена е и проектна документација за уште 10 на други проекти. Проектите што ќе се реализираат во наредниот период се реконструкција на преминот преку железничката пруга кај основниот суд Кочани и кај ветеринарната станица, за што се обезбедени средства од владата. Исто така престоја асфалтирање на улицата Христијан Карпаш во Ризари и улица во Градовци, за што е избран изведувач. Ке се реконструира и улицата Роза Петрова со изградба на тротуар од едната страна, за која е почната изведбата. Следува и реконструкција на улицата Раде Кратовче, каде е почната изведбата и се обезбедени средства од Министерството за транспорт и врски. Дополнително ќе се реконструира и улицата Гошо Кентиев со канализацијска и атмосферска мрежа за што се обезбедени средства од Министерството за транспорт и врски. Новото раководство на општина Кочани го наследува и проектот Планински велосипедски рај, со кој веќе е изграден планирски дом и велосипедски патеки, а реализацијата е во завршна фаза со соесство од владата. Добиена е и донација од UNDP во висина од 24.000 швајцарски франци, наменети за територијалната противпожарна единица од Кочани за набавка на возило и друга опрема. Исто така следува изградба на кружен тек кај печатницата Генекс, како и изградба и реконструкција на улицата Роза Петрова со паркинг кај Калиманова глава. Во фаза на реализација е изградба и реконструкција на улицата Иван Иванов Балашов со изградба на паркинг кај Недоперливи, како и реконструкција на градскиот парк со фонтана и јавно осветлување од локалната самоуправа во писмениот допис од досегашниот градоначелник Илиев стои дека во теке изградба на разделно зеленило од кружниот тек кај автобуската станица до кружниот тек кај бензинската пумпа на Лукойл како и изградба на булеварот Стево Теодосиевски, односно поранешната улица Ленинова, со два кружни тека што е во фаза на реализација. Веќе се реализира и проектот за осветлување на стамбена улица 1 и на булеварот Стево Теодосиевски. Исто така, престои реконструкција на канализацијската мрежа во селото Тракање во должина од 1650 метри и поврзување на пречистителната станица за отпадни води во должина од 2000 метри. Избране и изведувачи обезбедени се средства од Швейцарската агенција за изградба на колектор за поврзување на оризари со пречистителната станица за отпадни води и канализирање на Кочански дол, а исто така се регулира и Кочанска река од местността Бавчалук до локацијата Зебец обезбедени се средства за изградба на потисен цевков од 2250 метри како и за изградба на бараки за дислокација на социјално ранливите семејства од старата касарна каде веќе е избран изведувач и се обезбедени 16 милиони денари на наменската сметка во писмениот допис од локалната самуправа се додава дека се обезбедени 3 милиони денари за изградба на локалниот пат од местноста Крушка до Айдар, втор дел како и 1 милион и 700 денари за избор на изведувач за систем на грејење и ладење во мултикултурниот центар. Дополнително престои оградување на игралиштето во село Градовци за што е избран изведувач и почнати работите, како и поставување подземни контейнери на пет локации во централното подрачје на Кочани. Вкупната вредност на сите овие проекти е повеќе од 300 милиони денари, односно 5 милиони евра. Дополнително подготвена е техничка документација за основен проект за реконструкција на спомен домот Аснов, проект за пешачки мост на Кочанска река со одобрени средства за реализација, за изградба и реконструкција на повеќе од 20 улици во градот и населените места, проект за кружен тек на крстосниците Димитар Влахов и Павлина Вељанова, како и проектна документација за брана на Арамиска чешма и за изградба на старечки дом во Кочани. Сите пунктови во државата за вакцинирање против COVID-19 ќе работат и в сабота, информираат од Министерството за здравство. Граѓаните кои сакаат да се вакцинираат со некоја од вакцините против коронавирусот, ќе можат да го направат тоа како и секој друг работен ден, додаваат од Министерството. Инаку, како што информираат од таму, во еден ден аплицирани се вкупно 3838 дози вакцини и тоа на сите пунктови во државата. Од нив 758 се прва доза, 787 се ревакцини, а останатите се за граѓани кои примиле трета доза вакцина. Заклучно со 3 ноември во државата се вакцинирани 807528 граѓани. Ревакцина примиле повеќе од 778000 граѓани, додека со трета доза се вакцинирале 38700 граѓани. 54% од граѓаните над 40 годишна возраст се вакцинирани, додека 33% од популацијата меѓу 18 и 39 години примила барем една доза вакцина, додаваат од Министерството. Опфатот со вакцинирање со една доза вакцина на полнолетната популација изнесува околу 57%. Со две дози опфатени се 46% од граѓаните над 18 години. Според бројот на аплицираните вакцини до сега, од вкупно вакцинираните граѓани, 37% примиле две дози вакцина. Полициски службеници од полициската станица во Кочани биле принудени да испукаат куршум во воздух како предупредување против лица од Облешево кое се однесувало агресивно. По смирувањето на ситуацијата, Лицето кое се обидело да нападне со остар предмет било приведено во полиција. Од Министерството за внатрешни работи го потврдуваат настанот. При тоа се истакнува дека во четвртокот полициски службеници од полициската станица во Кочани го лишиле од слобода 45 годишниот СР од Облешево. Тој околу 9 часот истиот ден во селото Облешево агресивно се однесувал кон вработениот центар за социјални работи во Кочани. При тоа, приведениот се обидел со остар предмет да нападне полициски службеници. Поради тоа, бил испукан еден предупредувачки истрел во воздух од службен пиштол. По комплетирањето на случаот, против 45-годишниот С.Р ќе биде поднесена соодветна пријава. Во просториите на општинската библиотека Искра е отворена изложба културното наследство на кочани кочански низ фотографии во рамки на годишната програма за работа на археолошкиот музеј на Македонија а со поддршка од министерството за култура на фотографиите се представени повеќе предмети карактеристични за начинот на кој луѓето живееле на просторот на кочанската котлина во период од 9000 години Идејата беше а, на 50 на фотографии да бидат изберени а, повеќе од 100 предмети. А, главниот концепт на изложбата е на, да се задржиме на движното културно наследство, со тоа што има и неколку фотографии со недвижно културно наследство и да бидат прикажани а, преку тие 50 на фотографии, значи 9000 години на континуиран живот на во Кочанскиот регион. Автори на фотографиите се Александар Георгиев и Љубинка Ајтовска и еден мал дел од архивски фотографии од Стефан Атанасов со тоа што изложбата концепцијски е поставена да поаѓа од новото современото, па на назад да се движиме до седо младото камено време и изберени се фотографии кои што се карактеристични представници за временскиот период кој што го представува. На изложбата преку фотографии се представени и карактеристични објекти од минатото, како што е црквата Свети Георги и едно од четирите седмовековни кули во Кочани, изградени во 17. Од век. Изложбата завршува со фотографии од суровини што биле откривани во Кочанскиот регион, а се употребувале за изработка на алати во младото камено време, што се користат и денес. Викендов ке се игра десетото коло во втората македонска фудбалска лига Исток. Со тоа почнува и вториот круг над превари во есенската сезона, во која второлигашите од Кочени и Виница ќе гостуваат. Поминато неделниот надпревар во Гевгелија против Кожув, во ова коло домакин на Осогово ќе му биде тимот на Каменица Саса. Се работи за важно соседско дерби во кое двете екипи мораат да се борат за бод повеќе за да останат во средината на табелата. Откако од, од претходните два над превара, како домакини и како гости, жолтосините сините освоија само еден бот, повеќе од јасно е дека приоритет за гостувањето во Македонска каменица во најмала мера е да се извлече Реми. Од друга страна пак, Саса доживеа пораз во претходното коло на домашен терен од слога 1934. Тоа повеќе од сигурно ќе биде причина токму против Осогово Саса да се е обиде да ги врати изгубените три бода. Виничка слога во ова коло ќе гостува против последно пласираната екипа на братство од Прилепско Житоше. Со оглед на досегашните настапи и слаби резултати на домакините, Средбата може да се смета како формална за гостите од Виница, кои заедно со Прилепска победа атакуваат на врвот на табелата. Над преварите од десетото коло се играат во двата дена од викендот, при што и Осогово и Слога ќе играат в недела со почеток од 13 часот.